Почитувани граѓани, почитувани новинари, го добивме најпозитивниот извештај на Европската комисија за нашата татковина. И горди сме, и задоволни сме. Европската комисија даде чиста, безусловна препорака за почеток на преговорите со Република Северна Македонија со ЕУ. Нашата земја се посочува како светол пример во целиот регион. Најпозитивниот извештај е потврда за успешноста на реформските процеси и исправноста на политиките на владата, собранието, на институциите. Добивме уште едно признание за големите историски одлуки што ги донесовме за само една година, за остварените реформи, но и за позитивната улога што нашата земја ја одигра во регионот. Покажавме дека сме подготвени да носиме храбри, историски одлуки, да покажеме политичка зрелост и европски манири, да делуваме во интерес на граѓаните и нивната европска иднина. Тоа е признаено и соодветно вреднувано од Европската комисија. Чистата препорака и вреднувањето на сработеното од Европската комисија ги зајакнува очекувањата. Оптимисти сме дека почетокот на преговорите со Европската унија е реалност. Силно веруваме дека заслужуваме одлука за почеток на преговорите, што Европската унија ќе ја донесе врз основ на нашите заслуги. Како што со задоволство ги примаме позитивните оценки кои доминираат во извештајот, ги прифаќаме и забелешките кои ќе ни помогнат да бидеме и подобри и поуспешни. Овој извештај и безусловната препорака за почеток на преговорите се доказ за успешните процеси, но и дополнителен мотив да ги вложиме сите капацитети во реализација на процесот на интеграција во Европската унија. Почитувани, Република Северна Македонија продолжува напред. Остануваме на евроатлантскиот курс. Ги реализираме врвните национални и стратешки интереси, како членството во Европската унија и НАТО алијансата. Ви благодарам. Очекувате на Европскиот самит да добиеме датум за почеток на преговорите? Има ли реални шанси? Реални шанси се ова лето да ги добиеме, да добиеме почеток на преговорите. Искрено очекувам час поскоро, меѓутоа, водејќи сметка дека сето тоа е поврзано со внатрешните процедури на земјите членки во нивните законодавни домови и начинот на усвојување на извештајот кој го изработи Европската комисија, сметам дека сето тоа во една взаемна корелација би требало да даде производ најбрзо возможно да ја добиеме почеток на преговорите. Во секој случај, можеби многу поважно од брзањето да го добиеме следната недела или следниот месец е всушност суштината на одговорот, прво на препораката, исклучително чиста и безусловна препорака, а второ, и добивањето на самиот датум кој би требало да се реализира многу брзо. Ви благодарам вам.